Македонската економија и до крајот на годинава нема да цвета. Народната банка ги намали проекциите за економскиот раст годинава на 2,1% и прогнозира пониска, но се уште висока инфлација. До крајот на годинава, според монетарната власт, таа треба да се движи помеѓу 8 и 9%. Во кварталниот извештај, Народната банка посочува дека се уште постои висок ризик за проекциите на инфлацијата, кои генерално би биле последица на надворешни фактори. Очекуваме и понатаму неизвесен и непредвидлив глобален амбиент заради подолгото трајање на војната во Украина, кој креира ризици и за економскиот раст и за инфлацијата. Понатаму, поголемиот раст минатата година се очекува значителен пад на брзанските цени во 2023 година и нивна релативна стабилизација во наредната година со поповолни ефекти и врз трошоците за производство, и врз условите за размена, со тоа и врз трговското салдо. Гувернерката предупредува дека политиката на раст на платите треба да ја следи продуктивноста. Во однос на зголемувањето на функционерските плати, немале конкретни податоци и бројки, па затоа не можеле да кажат како тоа би се одразило врз инфлацијата. Во суштина не знаеме точно, значи немавме точна информација, за да можеме ние да го квантифицираме ефектот точно колку би бил врз инфлацијата. По консултации со Министерството за финансии, кога би добили подетални информации, можеме да направиме оценки, симулации, колку инкрементално тие евентуално би можеле да влијаат врз инфлацијата. Монетарната политика според актуелните состојби не би требало да се менува, односно според Ангеловска Бежовска можно е и таа да олабави, што сепак ќе зависи од состојбите на пазарот. Дефицитот останува се уште висок и ќе се покрива со долгорочно задолжување и странски директни инвестиции. Намалување на буџетската дупка на 3% се прогнозира дури за 2025 година. Економскиот раст до година, кој според Народната банка ќе изнесува 3,6, односно 4%, во 2025-та ќе зависи од домашната побарувачка. Бројките велат дека сепак повеќе ќе увезуваме од што ќе извезуваме. Во однос на граѓанската врзница која ја најави Министерството за финансии, гувернерката се согласува дека сумата е навистина мала и посочува дека не очекува позначајни ефекти врз банка. Карскиот сектор.